Добро утро, почитувани граѓани, почитувани новинари. Заев си оди, таканаречениот заевизам останува. СДСМ нема да избере лидер, туку заштитник на криминалот на Заеви и продолжување на заевизмот. Синоќа Социјалдемократскиот сојуз приреди театар, со кој зад завесите се избра Маша и продолжена рака на Заев. На Заев му треба човек преку кој ќе продолжи таканаречениот заевизам и ќе ги штити бизнис интересите на семејството Заеви. СДСМ не избира. Заев избира. Тој веќе им одбрал кандидат кој што членовите на таа партија треба само да го изгласаат. Однапред се знае кој ќе биде наследникот на Заев. На Заев му треба човек кој што ќе продолжи да го брише Вице од кривични пријави кога е жив фатен и пријавен во рекетирање на фирми. Му треба човек кој ќе продолжи да ги штити Драги Рашковски и Ден Дончев. Заев на чело на СДСМ ќе постави човек кој ќе молчи за нерасветлените провизии на Венко Филипче. Заев ќе продолжи да ја контролира СДСМ и затоа само за неколку дена ќе избираат кандидати. Со неговото наводно заминување не може да се прикаже друга реалност. Народот е сиромашен. 5 години неговите структури прават криминал. Не само тој лично, туку и целиот тим луѓе околу него се виновни за неодговорноста и за трагедиите со загубени човечки животи, за инфлацијата и намалениот стандард, за повисоките сметки за струја за фирмите, за кризата која им се заканува на граѓаните и воопшто за нефункционирањето на системот, затоа што целиот систем работеше за мафијата, а не за народот. Не е доволно Заев да не биде премиер и претседател на СДСМ. Потребни се предвремени избори и нова влада, за работите да почнат суштински да се менуваат. Ви благодарам.